Дури и ако не се гледа представа, ако се зборува за театар, барем за миг помислуваме на нешто друго, односно ги отргнуваме мислите од сивото секојдневие и ако ништо друго почнуваме да мечтаеме со надеж дека дел од тие мечти ќе ни се остварат. На почетокот гледавте видеоматеријал за пораката на актерот Емил Рубен по повод театарот. Тој вели театарот е и сон и живот, сонува и не разбудува. Некогаш театарот може мирно да не заспие, но некогаш знае да не здрма и да не разбуди и да не подсети за некои случувања, да не поттикне на размислување, да не поттикне и на акција. Покрај сочитање на македонската и на интернационалната порака за 2025 годинава Светскиот ден на театарот во нашата земја, дел од театрите ќе го одбележат со премиери, а дел со хуманитарни представи, изложби и активности. Нашата порака, рековме, македонската е упати телевизискиот и филмски и театарски актер Емил Рубен, а интернационалната порака по повод овој ден ја напиша и ја прочита, ја пренесе до сите љубители на театарот грчкиот режисер Теодорос Терзопулос. Денес разговараме со режисерот Борис Василевски, наш прилепчанец, кој минатата година ја заврши со едно остварување режисерско, представата по име Господин. Денес е во нашето студио да говориме за театарот и на таков начин да го одбележиме овој важен ден за сите, што би рекли, од театарска вероисповест. Добре ни дојде. Добро ве најдов, благодарам на поканата и поздрав до сите слушатели и гледачи на Радио Пела и честит ден на театарот на сите што го слават. Благодариме што прифати да ни бидеш гостин. Денов тебе посебно ти значи? Па ми значи, имам добри мемории особено од факултет. На факултет на драмски уметности секогаш се дава некој испит, имаше кога студирав јас се правеа и неколку испити, се дава, цел ден се игра представи и има исто така дискусии и денес мислам дека исто така го прославуваат. И така мислам дека во една еуфорија колективна, мислам тие ми се мемориите за денот на театарот, така што да, имам посебна релација со тоа. А кога сме кај мемориите, оно прво твое сеќавање на врската меѓу тебе и театарот, кое е тоа сеќавање? Сум бил на театар како мал, но не можам да кажам дека имало некоја представа која што на 6-7 години ме допрела, некако многу подоцна мене ми дојде театарот во животот. Прво може би силно искуство во театар сум го имал, не знам, на некои мои 16 години. Тоа беше представа на режисерот Владимир Милчин, нашиот клас од театар за деца и младинци, која што така беше доста битна и некако ми го трасира мојот поглед како режисер во театарот. Иако имало представи претходно, исто тука во Прилепскиот театар беше Сон на летната ноќ од Нела Витошевич, нешто така во исто време мислам дека се случува, така што тие биле представи кои што ми оставиле длабоко трак, претходно некако на чуден начин, претходно сум имал јас и допири искуство со театар, така некако испомешано. А дали како насоченоста сонуваше ти да бидеш театар, кога беше да бидеш театарски режисер кога беше дете, или сонуваше можеби да бидеш актер или нешто сосема друго во однос на професионалната определба? Па исто така некако веројатно чуден спој се случи. Јас првично бев влюбен во филмот и сакав да се занимавам со филм. Мислам, така се навлеков некаде во 7-мо одделение на филм и почна да ме интересира и филм и приказна, што тоа се чинува една приказна слично. После некако тоа го подзаборавив и подоцна влегов во театар на моја иницијатива. И некако во театар се почувствував првпат слободен на вистинска смисла на зборот, да можам да творам и да бидам свој и да пробувам во некои работи во туѓи чевли. И така некако ми кликна тоа дека изгледа јас треба да бидам тука. И бидејќи бев прво аматер актер, после се случи уште сменив дрес уште еднаш. Однака од режисерската перспектива, уствари се работеше една представа каде што
почнав да разбирам уствари зошто режисерот нас како актери ни посочува некои работи и што сака да постигне со тоа. Почнав да размислувам од таа една друга перспектива на како уствари е да ја имаш целата приказна во своји раце и да ја кроиш и да бидеш одговорен за сето тоа. Па после тоа се пробав како аматер режисер во една представа и така после тоа си продолжи патот. Значи, тоа беше, го даде и одговорот на моето прашање зошто режисера не актер, ама очигледно си почнал како актер и потоа едно сознание го менува, нели, правецот. Колку е важно сите што се поврзани со една театарска представа, режисерот, актерите, но и сите други личности кои можеби ги забораваме или некогаш мислиме дека се неважни, ама и тоа како придонесуваат сценографијата, костюмографијата, колку е важно сето тоа да биде во дослух и колку дали добрата поставеност и добрата комуникација најмногу зависи од режисерот. Дефинитивно најмногу зависи од режисерот и тоа и мислам дека е еден од поголемите предизвици за режисерот во еден процес. Настрана, значи, процесот со актерите, многу е битно да се синхронизираат сценографијата, костимите и музиката, да говорат еден исти јазик, бидејќи многу лесно може да заминат во некој друг правец, особено поради тоа што во денешно време, како што така е, живееме, нели, едно брзо време, ретко може да се начекаат, например, сценографот и костимографот. Иако работат на еден проект, бидејќи сме зафатени со разни работи, ретко може да се начекаат и таа комуникација треба уствари да ја контролира и да ја води режисерот. Така што дефинитивно е и тоа како битно да биде се усогласено. Како ти, како режисер, на почеток на својата кариера, кои се пресудни услови да го избереш текстот, кој текст запнува и велиш, ова сакам да го режирам, а подоцна ќе те прашам за актерите. Немам некоја формула, освен тоа дека кога ќе прочитам текст го оставам и после некое време ми работи цело време уствари во подсвеста, ама после некое време самиот ми чукнува на врата и почнувам да го размислувам дали ова комуницира со мене, дали ова комуницира со светот, па ќе му дадам уште една шанса, втора шанса и ако така помине неколку тестови кај мене, почнувам веќе да размислувам да го поставувам. А се консултираш со некого, со колега, со пријател, роднина, родители, можеби, не знам? Не се консултирам, имам уствари еден-двајца пријатели со кои што не дека се консултирам со нив, туку се тестирам сами од себе си. Почнувам нив да им кажувам и ако нив ги убедам дека тоа е навистина добра приказна, тогаш знам дека и јас навистина чувствувам нешто, повеќе ми е како некој мој тест. Иако и двајцата, например, имаат многу добри сугестии да ми посочат и да ми дадат, и тогаш и во тек на мојата работа за време на некој театарски процес. Така. Мора режисерите многу да читаат? Па, треба да читаат дефинитивно. А читаат ли? Па мислам дека да. Мислам дека читаат. Освен читање, мислам дека треба да примаат и се друго што е од страна на уметност, од сликарство, од поезија, од музика, од се. Мислам може некоја да преовладува кај некого, ама Така, би можел ли да издвоиш која друга уметност некако повеќе влијае на тебе, ти е некако поблиска, па влијае и врз твојот режисерски опус? Мислам дека музиката е тоа. Музиката како композиција, мислам дека е многу слична на како комуницира театарот. Мислам, јас само знам она што викаат да дрнкам гитара, сум се пробал во музика, не сум нешто талентиран и не знам да свирам, иако сум сакал да бидам музичар, ама мислам дека тука е најдувам таа една релација на музиката и театарот и мислам дека е доста силна и кога ја правам представата во мојата глава, мојот концепт, често наликува на некоја музичка партитура, иако не сум музички образован, некако го чувствувам тоа. Така, едноставно доживување и чувствување, за чувство нема наука, или чувствуваш или не чувствуваш. Каков е театарот денес? Што ти е добро во македонскиот театар? Што ти недостасува? Што би сакал ти да видиш на сцена или можеби ти да го креираш па да го има?
Што недостасува, морам да кажам дека недостасува посериозна репертоарна политика на самите театри и посериозно да посветиме внимание повеќе на постпродукцијата. Некако имаме однос тука во Македонија дека кога ќе направиме некоја представа, доволно е сето тоа и не се грижиме за нејзиниот живот. Оставаме само така колку што оди то толку. Во однос на тоа што не знам би сакал да видам, можеби би сакал да видам похрабри постановки. Мислам вклучително зборувам и за самиот себе си, бидејќи се е работа и се е пат. Мислам дека има нешто кај нас што резултира со некоја недоверба во тек на работа. Има довербата, се разбира, постои и е еден значаен дел во еден театарски процес, но имам чувство дека странските театри имаат многу повеќе доверба еден на друг и се многу поспремни да, иако не толку се познаваат, да се жртвуваат еден за друг, односно во цел на представата, во цел на театарот. А се мисли на ансамблите, така? Ансамблите, да, и на ансамблите, и на режисерите, и исто така и од режисерска перспектива, и од независните театри, кога за прв пат се содружуваат некои актери и слично. Мислам дека не знам на што се должи тоа, дали е малата средина, дали е некој наш нарав, дали е некоја школа, не знам точно, но имам таков впечаток дека странците се многу поспремни да се фрлат во непознатото. Твојот најнов ангажман беше режирањето на театарската представа по име Господин тука во Народниот театар во Војдан Чернодрински. Секако дека нели главниот суд го имаат оние што ја гледале представата, но од твоја перспектива колку си ти задоволен од самата поставка, од играта на актерите, од заедништвото што се случуваше на сцената и од одекот на публиката? Дефинитивно сум задоволен, особено за мислам, при Лепскиот театар има една челик екипа, која што нема никогаш да попушти и тоа е нешто кое што е многу драгоцено и многу важно и тоа некако ти дава мотив за да работиш и понатаму. Сум задоволен, за прв пат пробав еден нов жанр за мене, пробав да поставам на сцена. Велат дека германската драматургија често е така не многу пипава, особено кога не ја работиш на некој нивни германски начин, туку јас пробував на пример да ја помакедонизирам. И сум задоволен од резултатот, дефинитивно. Од коментарите од публиката исто така сум задоволен. Мислам, не сум слушнал нешто премногу преголем одзив, не знам, бидејќи не се играше и доволно, сега не знам, имаат сега нели проблеми како театар и слично, но се надевам дека ќе успееме да ја задржиме на репертоар и да се игра и понатаму и да се озрее. Јас ја гледав представата, лично зборувам сега од аспект на некој што го сака театарот. Не сум професионалец кој е поврзан со театарот, но го сакам и го следам. И последните две представи во репертоарот на Народниот театар Војдан Чернодрински мене некако, значи твојата и представата на твојот колега Кирил Ристевски некако ме вратија пак во театар. Почувствував повторно желба затоа што имаше еден период кај што некако бев разочаран од представите и престанав да одам искрено. Така што благодарам за тоа. Фала и јас. Почестени сме. Да, и убава актерска екипа и нова енергија и сето тоа влијаеше, но има ли представа, има ли актер македонски па и светски или на Балканот, се едно што тебе посебно ти влијае, те гради, те инспирира? За актер помалку можам да зборувам, од причина што некако актерите кои што ме инспирираат и сакам да работам со нив се моја генерација отприлика и не можам ниту од нив да издвојам некој кој што... Полесно се комуницира со актерите
на твојата генерација? Дефинитивно, да, дефинитивно, мислам, јас верувам во тој еден генерацијски театар. Верувам дека така можеме многу полесно да стигнеме до одредени резултати. Не викам дека треба само тоа да се прави апсолутно, другото е неопходно да имаме процеси со постари колеги, да учиме едни други, мислам, тие се поискусни и сето тоа. За актер не можам да издвојам, има одредени режисери кои што така ми влијаеле. Например? Например, мојот прв професор по театарска режија, Златко Славенски, тој така доста ме научи за односот кон професијата и односот кон театарот. Потоа мојата професорка, исто така по театарска режија, Зоја Бузалковска, која што ме научи доста како практично да ги решавам работите како режисер, како да се носам со професијата режисер. И после тоа следуваат, нели, ја спомнав нашиот клас од Милчин како представа која што ми влијаела. Ги имаме представите на Мартин Кочовски, кои што така ни сурови спектакли, кои што не можам да ги избришем од мојата меморија. Па исто така Ацо Поповски, особено со неговиот Животот на Молиер на МНТ. Така што тие се некои представи кои што ми влијаеле и режисери кои што ми влијаеле на моето творештво. Зошто се навраќаат постојано режисерите на железниот репертоар, на Шекспир, на Чехов? Нема доволно текстови нови, или зошто постои таа желба, дури и за многу остварени актери и режисери? Баш пред некое време гледав интервју со еден актер од Кумановскиот театар, си викам човеков стварно изиграл се и вика, па не знам, спомна некоја улога на Кралот Лир или не знам, и си викам, па како после толку представи, тоа му е желба да го изигра. Што е магијата? Не знам, веројатно се најетен маестрални, поима немам. Јас сметам дека постојат текстови и јас лично си имам себе си дадено предизвик да поставувам нова драматургија, бидејќи таа нова драматургија не е докажана. И има доста дупки кои што даваат слобода за еден режисер да ги пополни тие дупки и сега ќе го цитирам колегата Димитар Ѓорѓиевски, актерот од Прилеп, еднаш во една прилика рече: лесно е да направиш добра представа од добар текст. Ајде направи добра представа од лош текст. Сега тоа не е толку буквално, нели? Јасно. Треба да го дополни режисерот. Да, треба да го дополни. Ако ги има тие. Не е ни толку лесно да направиш добра представа од добар текст, и тоа е тежина сама по себе, ама мислам дека така предизвикот мој е да работам нова драматургија и така да учам и за себе си и за професијата, веројатно со годините доаѓаат тие класици. Во име на гледачите сега зборувам, затоа што некогаш сум напишал нешто јавно и потоа уште многумина напишале и јас така мислам. Нам на гледачите навистина ни треба таа свежина, слична на текстот што го работеше ти или на други текстови, меѓутоа некако мислам дека можеби тоа е предизвик за вас професионален, но за нас како гледачи кога ќе видиме повторно Вујко Вајња, смачено ни. Јасно. Да видам искрено. Добро, убаво е дека се согласуваме од двете страни. Ти си дипломиран режисер, не си вработен. Работиш независни проекти, се обстојува ли, тешко ли е, кој е предизвикот на еден режисер кој нема своја матична куќа? Кај нас во државата тука тешко се обстојува. Мислам, нема ништо што контролира колку ќе заработиш ти како режисер. И дефинитивно мислам дека институциите и државата треба да почнат да водат сметка за сите невработени режисери и актери. Тоа не значи дека сите треба да бидат вработени, но за оние кои што нема да бидат вработени да се создадат услови за работа. Тоа може да се постигне на најразлични начини, но сепак да има една гаранција дека може да се обстојува од тоа, бидејќи имало многу случаеви мои колеги кои што се откажувале после неколку години после излегување од факултет, бидејќи не е лесно, бидејќи едноставно мора да се преживее и секој си го бара своето чаре, кој ќе оди во КАМ, кој ќе оди во некоја друга фирма, кој ќе се преназначи во друга професија и слично. Така што ете еден апел до институциите дека треба да водат сметка за тоа. Што би ви требало, барем простор претпоставувам, нели? Да, простор дефинитивно. Исто така
може да се размислуваете и на некаков си загарантиран хонорар кој што институциите можат да го дадат. Исто некој кој што сака да се занимава само со независна сцена да се направат услови како може тој да има пензиско здравствено. Има така доста дупки кои што не се пополнети, иако дел од земјите во регионот гледам дека ги прават, ги пополнуваат. Мислам, не знам, Словенија има на пример некој принцип на минималец. Така, значи од тука да порачаме да се сменат некои нешта за подобро и за уживањето на сите во театарот. Неминовно е да спомнам дека токму неколку дена пред овој ден ни се случи нешто што сите не погоди, затворањето на нашиот театар. Дали влева тоа надеж за тебе дека тоа ќе ги забрза процесите конечно да добиеме достоинствена сцена? Се надевам дека е крајно време и дека сега можат навистина да разберат институциите колку е важно овој град да има еден современ, софистициран театар кој што може да ги задоволи сите театарски куќи во земјава, бидејќи Прилеп е град домаќин на најголемиот и најстариот македонски национален театар. И неминовно е тоа и се надевам дека ова ќе биде така на крајна линија каде што ќе треба сериозно да се загреат за тоа. Да, и да имаме поведри моменти. Дали нешто ново работиш, подготвуваш, имаш некој проект? Да, во припреми сум, во предпродукција сме на новата театарска представа од независниот театар Штрих. Името на представата ќе биде Првиот македонец во Вселената и е мој прв авторски проект од пишување на текст до самата реализација. Мислам се разбира, имам тука луѓе кои што ќе ми помогнат. Имаме Марио Стојановски како драматург на самиот проект, Ненад Тонкин како сценограф, Марта Дојчиновска како костимограф, Ади Мери како музика и актерите од Штрих. И мислам тоа ќе биде една приказна која ќе биде сместена во иднината и ќе се бави буквално со тоа што ќе се случува кога навистина ние ќе треба да испратиме еден македонец во Вселената. Бака малку комично ми звучи, се надевам има комични елементи во представата. Да, има комични елементи. Кога се очекува? Се уште не можам да откривам кога се очекува, бидејќи уште сето тоа го планираме, можам да кажам само некоја рана есен. Така. Ние повторно ќе те очекуваме да ни најавиш за новите твои случувања и успеси. Благодарам што на ваков начин се надевам со пријатен разговор и за нас беше пријатен, за мене барем, се надевам и за гледачите. И ти посакувам успех и да имаме што повеќе ведри теми околу театарот. Ви благодарам, се надевам и јас. Благодарам. Одиме со музика, па продолжуваме со радио што се гледа.